Да, така е, още еден петок, още едно утро и повторно јас. Тоа е, немате некој посебен избор. Мој денешен гостин е Никола Ристески, или Пики, мој колега. Пики, ај, тамо смени го кадарот. Ајте, така. Кој што денеска ќе биде, како што кажав, наш гостин, по професија хип-хоп артист и актер, пред се актер, па хип-хоп артист, и мој драг колега. Пики, како си? Добар сум, одличен. Да? Петочки са бајлечки. Да? Топ. Хип-хоп не е професија, брат. Добро, не е професија, ама е да битна уметност. Хип-хоп си е, така е. Така е. Начин на живот веќе станува со тек на години. Ќе почнеме со музиката, затоа што, за жал, тоа е нешто што почесто го правиш за разлика од тоа што ти е примарна професија. Да, да, ќе зборим и за тоа, ќе зборим и за тоа, нормално, немаме тука пофалби околу целото тоа, да актер не биде вработен на твои години. Кажи ми, последно нешто беше твојот настап во Штип на фестивалот за рап и хип-хоп музика? Да, од Дадо Штип, така си. Од Дадо Штип. Тоа е нов фестивал, две години тоа трае. Тоа е две години, така? Да. Фино поминавме, Штип со години уназад, они порано имаа Штип-хоп, со години уназад беа као домна, храмна, фестивал на хип-хоп музика. Одлично. Така да градот е доста хип-хоп и бевме собрани од цела Македонија, имаше екипи доста. Имавме така гости, Смоке беше од Србија. И добра дружба падна. Убав момент. Раперски. Таму беше со уште 20-ти. Со Вуиса бев. Така? Брат ми Вуиса и со Вец од Допкуќата. Бевме као прво не викна цела Допкуќата, ама не можевме сите да се собереме и решивме тројка една да направиме. Убитачна раперска. Да, гледав некои видеа и мислам дека стварно тоа доста интересно изгледаше. Ве видов разоблечени на видеата и мислам дека беше. Правевме бели, не стално па, правиме глупости, да. Добро, тоа е мора некојаш човек да се изми. Мора некоја белја се направи на настап, тоа не е вако. Кажи ми, сакам да позборуваме за твојот најнов спот кој што забрзо можеме да го видиме, секој по заслуга. Тоа е твој соло песна, тоа е соло да, песна. Да, соло песна. Кажи ми нешто за тоа, ти започнуваш сега еден таков пат. Како соло артист, кажи ми како дојде до целата идеја да започнеш со соло кариерата? Предходно имаш неколку соработки со неколку групи као Доуп и Вуиса, нели? Како дојде до моментот да, не знам, да одлучиш да почнеш да правиш музика сам? Тоа доаѓа спонтано на некој начин, мада секој дете после некоја време, ние сме ја 15 години правам рап музика, ние сме и растени со рап музика. Така. Али требало 10 години да поминат за да пише се изградиш како некој артист и се градиш нормално у екипи секакви. На почеток бевме ние СПК, карпошани собрани, дечишта, копилјаци и другари, кој знае, кој не знае да рецитира, сите снимам. И после некоја време дојде до момент кај што се оформи Доуп куќата, спонтано се оформи, и тука растат сите како артисти, а секој артист или музичар, особено и хип-хоп музичар, посериозен би сакал да има нешто свое, свое лично што ги има остаено. И дојде моментот едноставно, решив да почнам да правам, да спремам соло албум. И уствари секој по заслуга е најава за албумот. Да, во моментов го гледаме спотот. Како ти дојде идејата да целиот спот го снимаш контрапон, да целата камера те прати од позади? Не, нема ни еден крупен план од перспектива од набрат, така? Нема, нема. One take, супер, one take све. У принцип ќе бидат сите спотови. Ке на некој ваков извадам неколку, да, ќе извадам неколку. Ова мора да ти признам, изгледа многу интересно како концепт. Мене да, ми се свиѓа. Да, доста едноставно, нема ништо посебно. Добро, некојаш едноставните работи знаат да бидат многу поспецифични од тоа што... Онака ми се врза со темата, пошто тука носам свега и што не треба. И онака викам само шума ќе поминам спонтано и тоа се случи. И од таму ми дојде идеја за понатамошни спотови, во принцип ќе идат вакви ќе бидат спотоите, сега да не најавувам многу. Кажи ми, имаш своја продукција, т.е. тоа се твои своја другари. Наша, да. Да, да, ваша продукција, која што се грижи за целиот ваш, да речеме, и настапи, и албуми, и концерти, и све што треба да следи, ќе следи, верувам. Дали е тешко или е лесно да се соработува сам без спонзори, без финанси? Вие сепак тргате од нула, и тоа е за огромен респект, затоа што тоа е потешкиот пат секогаш, него да имаш некој кој што ќе се грижи за све. Како се снаоѓате во целото тоа? Дали може еден артист да преживе и така?
Па не сме... за хип-хоп. Да, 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 да. Не сме го правеле никогаш. Не знам, хип-хоп музиката е од оние љубави у живот што ми се десиле, која безусловно даваш и не очекуваш ништо назад. Која не очекуваш назад, немаш разочарување, дедекно. Никој од нас не ни очекувал да живее од тоа ниту. Само чисто да може да се покрие продукцијата. Сега продукцијата е почната. Ние како копилјаци имавме едно студио што си го направивме како деца, кој од ќе собереш од дома некој денар од дома, ќе се скрпи да ќе купите микрофон, ќе после купувате нешто, за да направите сами, да не идеш дакаш, порано беше многу позезнато да се направи студио. Да. А доп куќата, они си се првичната доп куќа, Слика, Јасмин, Лазе и Лука, они си го имаа направено студиото. И се почна уствари ја и Вуиса влеговме со детска соба. Детска сова ќе разговараме како, за како тоа, како проект. Прво снимивме песна, после излезе албумот целото. Имаме едно прашање, извини, запамти, дали детска соба албумот е сниман во детска соба? Не. Не, добро. Тоа беше многу ја. Доле у подрум. Добро. Подрум детска, е студио. Па и тоа може да биде детска соба за поголема фамилија. Подрумска детска соба, не. Да. Добро, врати се. Зошто говорев? Збореше за тоа дека доп куќата вие влагате заедно. Да, како продукција со... и сега не сме, не знам, спонзорство не сме ни очекувале никош. Сигурно е многу полесно да функционираш со спотови. Ние не сме можеле да вадиме многу спотови. Така. Али све што сме правеле сами. Лазе поише знае да се ангажира за тие ствари, да фати, да грабне, да се бави со идеја. Не може многу, немам ни време толку многу, мене ми е музиката по-битна. Лазе и Вуис имате на така, по-уметнички пристап околу спотови и седата. А продукција, тоа е, брат, ние сме, ти викам, почнавме и Вуиса таму и спонтано се случи короната која пукна, сите што бевме група што снимавме као доп куќата како подпродукција, Лука ни праќа 20 инструментали и вика снимајте ми од дома на Voice Recorder и ќе вадиме албум у време на корона. И ние од дома се распишувавме и така се оформи уствари доп куќата како екипа. А кажи ми за соработките твои, имаш доста битни македонски ликови кои што ќе се вклучат во продукцијата на твојот следен албум. Рековме дека нема да го најавуваме, затоа што сепак е потребно време. Да, не знаем уште за... која ќе биде точно, ама ќе биде та, зимоска. Добро, да. Зимоска. А кој е се вклучен во тоа? Можеме нешто да откриеме околу тоа или не би откривал сега? Е, па сега, мислам, од поише аспекти ми се погоди да се трна малце од Лукче. Пошто Лука е нашиот брат што работи за 10 души и сите му скокаат на глава цело време со продукција. И човекот работи продукција за 10 луѓе. Така. Прави по 17 мастери, по 17 миксови на песна. Так. И викам дај малце ќе го лобам. И он ми рече не можам да те гледам више, пошто јас сум заглавен на снимање. Добро, вие сте многу луѓе, колку луѓе сте? Да, да, да. Сега јас сум моментално неактивен. Ние сме 10 луѓе. Так. Јас сум моментално неактивен и пишувам цело време, ми вика да не те гледам у студио, не можам више да те слушам. И го разбирам, Лукче, срце, брат, срце. Човек толку да се посвети да работи на толку луѓе, онака и му скокаат на глава, нека дури ја знам да ги избркам од студија. Викам, дечки, ајде, метак од тука. И викам, ајке шета малце и сакав да давам спотлайт малце на продуценти кај нас, пошто музичкиот продуценти се многу MC-нјава рапери и го взимаат цел спотлайт и текно. Не се гледа бекграунд од позадината. Така? Што е, позадината е многу битна. Така да решив, не знам, се споевме со Гоце, диџеј Гоце, уземав два инструментала ќе ме продуцира. Значи он е еден од дефинитивните луѓе кои се луѓето што граделе, хип-хоп сцена кај нас. После тоа со Аго ќе работам исто. Одлично. Они тие двајца се темелите на хип-хоп културата кај нас. По мене ако ме прашуваш од продуцентски агол гледано и општо како спојувале екипи што се ваделе. После тоа со кој ќе со Даре ќе работам, длабока трага. Со Марко Саво па нешто договоравме, тоа уште не е договор, ама ќе бидне и тоа. Баже ДСЦ, ги има доста продуценти. Јасмин брат ми исто така што ни екипа и он е MC продуцент од доп куќата. Така да ќе супер, значи си во лабо студија, подготовки во моментов за. Да, мене ми е албумот скоро напишан 99% да речеме, треба да некои финеси да довршам и да се затворам студио да. Добро, да, секогаш тешко да дојдеш до финалот и до крајот затоа што ништо не оди лесно во оваа држава. Се и да со потешкоти. Да се навратиме, тоест да ја зачнеме темата за театарот. Ти си актер дипломиран пред колку години, подсетиме? 2017. Пред 7 години. Пред 7. Не вработен. Кажи ми... јас сум вработен, ама работам у железар. Добро, да, ама зборам за сепак за професијата. Да, по професија не вработен. Кажи ми, како стојат работите овде? Зошто
имаме статистички 240 или 230, со се режисерија тоа, или помалку за 160, која беше бројката? 100 и нешто беше. Не, е, да речемо 100 и нешто, 160 до 200 невработени актери кои што има дипломирано и содржавјани на Македонија. Кој е моментот? Како може сите тие луѓе да добијат работа и кај ми е местото? Како може да сите да се вклопат? Дали треба да се отварат си уште работни места? Што мислиш? Па мислам дека треба да се отварат работни места. Се е некој радикален став дека треба да се чистат театрите од луѓе што не сакаат да работат. Пошто знаеме, ти си у браншата, брат, знаеш како стојат. Има многу луѓе што взимаат плата, не работат, не ни сакаат да работат. Така. Не знаат ни театарот, не знаат МНТ дека им се префрлил, дека не е више у центар, дека е ваму. Али платата се стига, така да мислам дека тоа се луѓе што држат места. Не е момент на хејца, ние треба нив да ги камшикуваме ти текно, само има млади луѓе, еден тон што се многу талентирани така. И желни за работа. И со текот на години ти му убиваш желба за работа. Така. Му убиваш желба за театар, за онака... Влегуеш тоа што ти били идоли предходно, што ќе влезеш у театар малце и си кажеш, чека, бе, не е ова тоа што си го мислял. Тоа секојаш, каде е театарот сега во Македонија? Кај се наоѓаме во моментот? Еве, од 1 до 10, кај би го ставил театарот во овој момент? Во овој момент би го ставил двојка. Ја мислам, фоднула кидиш. Двојка би му дал едино само ради комедија, пошто ги гледам како млада екипа, како се држат. И они се едино се... Едини театар што работа толку многу активно. Детски исто да не ги забораваме. Се ние по скопските театри сме поише, не сме отишле многу да видиме за да коментираме надвор како е. Пример, нимавме со Глумици, со Артопија, у Битола гостувавме, многу во не пречека. Да, Битолчани се луѓе што прават театар. Да, многу во им функционира театар. Многу боише, мислам, дека и од Скопија не го... Многу во им функционира театар, од ја се збунив онака. После тоа го имаш Велешки, што е вака... Прекрасен театар, да. Така да ете, ќе отчастиме театарот со едно двојче. Ќе отчастиме со едно двојче. Денес сум расположен петочки. Кажи ми, кој е начинот на еден уметник, мислам, да не се разберем погрешно, јас бев во истата ситуација доста време, повеќе од 12 години. И не е лесно воопшто да, нели, да пробуваш да се бавиш со професијата, при тоа да немаш некој континуитет на работите. Како се одржуваш? Знам дека си доста често играш во алтернативните театри низ Скопје. Каква е ситуацијата там? Таму е... Мене ми се погодили убави процеси со луѓе што ги сакам и луѓе што си ја знаат работата и се работело хардкор и све тоа. Меѓутоа, тоа не се живее. Знаеш и сам си бил таму, брат, так. Много долго време. Така да тоа не се живее и ја преживував работа што стигнам околу најчесто. Позади Шанкот или Суанцерот напред со гостите. Добро, но за разлика од повеќето... И дојде момент кај што ми пукна филмот и се запишав машински. Тоа сакав да го кажам, да. Ти си може еден од попаметните од нашата професија кој што си зема финала за готов. Знаеш како го сркам ја од задње време? Го сркам као, еј, јаве, ти топ, ке дое некој од постариве глумци, ти супер си направи машински, што си упишаш, што ја батали професија. Добро, ја не сум ја батали професија. Ама така перцепираат луѓе малце. Па, добро, може да и си влезе машински, као, ти текнуе ова. Добро, дефинитивно, за разлика од уметноста во оваа држава, таму дефинитивно ќе најдеш работа многу полесно него овде. Веќе најдов, не уште не завршен, преку летна школа, пракса, ме задржа, останав, моментално сум таму. Но... Само тоа е зазанцијата, пак љубовта е исто така. Епа... Покрај хип-хоп музикава, театарот е исто така љубов голема таква, безусловна. Така... И од работа завршуваш со работа у 4, дури стигнеш дома 5 и цепаш на проба, преморан од проба, после идеш у студио, па се враќаш дома да спиеш и пак на работа. Така да жртвуеш многу ствари, јас си најдов некој систем да речеме, да најдам место кај што ќе заработам за да можам да преживеам. Така. И тоа што ќе го заработам да го потрошам на проба. Така. Да нешто што сакам да го правам. Знаеш, многу е битно, мислам дека и гледачите тоа го приметуваат дека сепак и ти не си единствен, туку многу колеги наши актери не се откажуваат и тоа е многу, мислам, стварно е за пофалба. Јас исто сум бил во ситуација да неколку пати се откажам, па после се викам, зашто да се откажам? Но... Љубов е тоа, ја не знам некој што со сила се запишал на ФДУ. Еј, сега на ФДУ ќе идеш, у принцип, како идам на ФДУ, крши глава, правиш што сакаш. Така да тоа што би сакал, еве, за самиот кредит да ти го препорачам е да никош не се откажеш од тоа и да продолжиш да се бориш и сметам дека
И верувам дека еден ден ќе бидеш дел од некоја институција и заедно ќе работиме. Дај Боже. Да. Ти благодарам. Фала ти на одвоеното време. Се надевам дека... Зборев ми за убави работи, за така малце понеубави, дека се надам дека понеубавите работи ќе се решат за брзо. И дека нема да стегнираат. Знам дека е тешко. Јас сум ја све врат, не ме гледај така. Скептик малко сум, ама тука сме да се бориме, брат. Не... Нормално нема откажа. Затоа сме тука да се бориш. Да си жив и здрав. Нишо шо убаво не доаѓа лесно. Така е. Фала ти. Фала ти на тебе. Тоа беше Пики, а ние се гледаме нареден петок. И благодарам и вас.